Аутизмот не е баук и децата и родителите имаат право на нормален живот, но за него мораат да се изборат сами. Во моментов, како и во изминатите 25 години, државата не беше подготвена на овие деца да им го даде оно што им треба. Затоа тие и нивните семејства мора гласно да го побараат оно што им следува. Но токму енергичноста на родителите е првата и може би најголема пречка на тој пат. Кога би биле сложни, кога би биле погласни, кога ќе едноставно, ајде, кога ќе излеземе сите на улица, еден глас помалку се слуша од колку 100 гласа. Голема патичност кај родителите, голема, дали се уште, оној менталитет, срамење од детето. А за децата да имаат колку толку нормален живот, необходни им се услови и помош од специјалисти. Ние сме родители. И вие сте сигурно родители. Децата, ние може само да ги сакаме и да им пружиме најдобра грижа, нега. Ние не сме специјални едукатори, ние не сме учили школа за да ги разбереме нивните специфични состојби. И овде е вториот голем проблем за што децата се опфаќаат во редовниот образовен систем, но таму ги пречекуваат неподготвени наставници. Навистина, наставниците колку и да сакаат, тие не се подготвени. Значи, тој процес на инклузија, кој што се уште не е инклузија во Македонија, започна, меѓутоа влезе на неподготвени, во неподготвени врати. Значи, прво не се подготвиа децата, затоа што децата со аутизам предходно треба се подготват за да дојдат во една средина, како што е училиштето или како што е градинката, а подоцна да се треба да се подготват и тие што работат таму. Според последните светски статистики, на секој 100 родени деца, едно е со аутизам. До овој момент имаме околу 170 регистрирано, тоа е под проценето, далеку под светската статистика, затоа што не доаѓаат сите, се кријат, не сакаат да дојдат сите родители, може би не знаат за нашето постоење, некои не ни знаат. Сметаме дека има многу повеќе во Македонија. Иницијативата за помош на овие деца насловена како 5 до 12 пред неколку месеци тргна од Штип, но конкретни решенија се уште нема, а на нив чекаат многу семејства од државата.